Стопанскиот амбиент во Македонија се повеќе станува привлечен за странските инвеститори. Нови 3 инвестиции премиерот Никола Груевски најави на завчерашната свечена седница на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМН. При тоа тој нагласи дека со отварањето на новите погони се отвораат работни места во кои најголем процент ќе ги заземаат младите кадри. Ме информираше за 2 нови инвестиции. Тој ме информираше дека се завршија преговорите со една компанија за производство на делови за автомобилската индустрија, главни компоненти во секој автомобил. И самата компанија веќе донела интерна одлука на бордот на директори да инвестираат во нова фабрика во Пробиштип, во која планираат да вработат 280 луѓе и да инвестираат 15 милиони евра. Тие веќе регистрирале фирма во Македонија и ги ангажирале првите неколку вработени. Според најавата, во првата половина на јули, менаџерскиот тим планира да дојде со цел да го потпише договорот со владата. Истовремено, Бил Павлевски ми информираше дека друга германска компанија за производство на електрични уреди исто така донесе одлука на нивниот борд на директори да инвестираат во технолошко-индустријската развојна зона Скопје 30 милиони евра инвестиција и да вработат 500 лица. Во најава наскоро да гради е швајцарска фирма која произведува соларни панели. Инвестицијата е со вредност од 11 милиони евра. Фабриката ќе се гради во Тирс, Скопје и ќе вработи 500 лица.